Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Ај некои задкулисни работи од политикава да се насмееме, некоја анегдота да ни кажеш. На пример, приватно, еве, Заев, дали сите викаат дека е таков како што се представува? Многу, многу нема разлика од тоа што е пред камера и тоа што е зад камера. Така е? Да. Е, ајде да речеме, каков е кога за нешто многу, кога си го видел најрадосен Заев? Или не знам, да избликне некако емоција од него. Некој, било кој случај. Кога ги отваравме, нели, кога ги спремавме бомбите, и почнувавме со објавување на бомбите. Добро. Материјалите беа фактички еден куп на хард драйвови, шо дискови, шо хард дискови, шо стикови, шо не. Добро, добро. Цедиња, не знам. И не можеа така лесно да се отворат, беа Чекај, не беа аудио криптирани. Фајлче? Не, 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 ама беа криптирани, значи треба да го отвориш. Со клуч? Со клуче, да. И беше прилично тешка, тешка работа, со месеци се обидувавме, значи што се вика, ги имавме физички, ама појма немавме што има таму. Да, тоа ти е пример, да речеме, ако ти го имаш Дедо Мразов овакво во кутија, арно ама го немаш клучот да отклучиш. Е, така. И сега знаеш дека внатре има Дедо Мраз, Така, јасно. ама не треба да го видиш, нели, го извеш. Како и да е, имавме доста тука напори и проблеми да ги отвориме сите, сега сите, скоро сите материјали за да ги имаме шанса да ги преслушаме. Ние никад не ги преслушавме сите, тоа беше невозможно. Од што беа обемни? Ја мислам дека 30-40% едва е, ако успеавме нешто да преслушаме. 30%? Ма не, куј знае што имаше таму друго, друго да се однесе во СЕО. Они вајда слушаа, после таму се испадна и друго слушале, што не треба, ама тоа е друга тема. Се надевам слушале. Да. Да се вратам на ова. И стварно имавме проблем, дури заглавивме. Ја мислев дека толку нема да можеме да продолжиме со бомби. Да, имаше една, две, три пресконференции, викам, колку е. И успеавме. И идам у канцеларија да му кажам, стана човекот и колут напред. Не зезе. Канцеларија пред мене. Како нацртан филм. Ја не знам човек што среќа прави колут напред, прв пат слушам. Обично рипаат, знаеш, нешто. Марадона. О, даде гол. Колут напред, напред, човекот. И стварно, тоа беше голем проблем. Чекај, мене, знаеш што ми е се поинтересно што кажеш? Вие тргнавте да правите пресови на неотклучени бомби? Не, не сите, не сите, ги немавме сите. И што ќе се случеше ако не ги отклучевте? Не, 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 немаше да има. Толку пресови. Не, не, немаше да има, колку ги имавме, 60, немам појма, ги имаше 30, да кажеме. Аха, добро, не, не, добро. Дел од Не беше до две-три да застанете, а? Не, не, не. Добро, добро. Еден на еден со Дамјан Манчевски, недела во 18:30.